Општина Делчево поради ненавремено подмирување на обврските од 2008 година е во постојана блокада, со намалена ликвидност и вкупен долг од 162 милиона 218 илјади денари, стои во извештајот од Државниот завод за ревизија. Во 2012 и 2013 година извршена е продажба на општински имот од јавен интерес поради недоставени приговори до Основниот суд на налозите за извршување. Општината заклучно со 31 декември 2023 година има ненаплатени побарувања во износ од 41 милион 694 илјади денари, за кои нема утврдено старосна структура и дали постои законска можност за нивна наплата. По однос на надоместок за одржување на јавната чистота, општината од јавното комунално претпријатие Брегалница заклучно со месец мај 2023 година побарува 11 милиони 624 илјади денари, а од месец јуни истата година престанува да искажува побарувања по овој основ. Не се евидентирани побарувања по основ на данок за наследство и подарок и наместок за легализација на бесправно изградени објекти. Не се преземаат дополнителни активности за присилна наплата на побарувањата и не се пресметува и наплатува камата за данокот кој не е платен во пропишаниот рок, стои во извештајот од ревизија. Утврдени се слабости во начинот на администрирање, утврдување и наплата на приходите по основ на данокот на имот и данок на промет на недвижности. Општината не остварува приходи по основ на комунална такса за привремен престој, користење на музика во јавни локали, користење на простор пред деловен простор и комунална такса за реклами, објави и огласи, а за склучените договори за плаќање на надоместок за утврдување на градежно земјиште на рати нема обезбедено инструменти за плаќање. Во општината недостасуваат активности за заштита и унапредување на урбаното зеленило. Во 2023 општината ангажирала 38 физички лица за извршување на јавни работи, кои не се предвидени со програмата и не се на јавен повик, со паушален надоместок од 9 до 30 илјади денари и необезбедено право на осигурување во случај на несреќа при работа и професионално заболување. Без донесени годишни програми, општината финансирала активности на спортски клубови, спортски здруженија, здруженија на граѓани и граѓански организации во износ од 1 милион 299 илјади денари. Ревизијата обелоденува дека општина Делчево е во постојана блокада од 2008 година по основ на ненавремено подмирување на обврските спрема доверителите.